Ова бројка секогаш е се поголема и поголема, а тоа укажува на големата доверба на граѓаните, народот, на прилепчани, кон оваа локална самоуправа и владата предводена од ВМРО ДПМН. Така беше овие 11 години, така ќе биде и понатаму. Зад нас стојат стотици и стотици реализирани проекти со цел подобрување на условите за живеење во нашиот град Прилеп, во општина Прилеп, во Република Македонија. Во нашите проекти можат да се препознаат и пензионерите, и социјалците, и бизнисмените, и уметниците, и спортистите, буквално сите граѓани на Прилеп и на Република Македонија. Ете затоа победува ВМРО-ДПМН. Силата ни ја даваат граѓаните, ни ја дава Бог. И овдека од ова место, јас ви ветувам во април, уште една голема победа на ВМРО-ДПМН. Да продолжиме да работиме во интерес на граѓаните. Да сте здрави и живи, да ве покарам да искористам ова прилика. Овај прекрасен пат до манастирот го направи владата на ВМРО-ДПМН. Ќе продолжиме и понатаму да инвестираме по сите културно-историски споменици, посебно манастирите, развојот на манастирскиот туризам. Меѓутоа, уште една работа, да ве покарам на 24. во петок сабајле на свечената литургија во црквата Света Петка, која што ја градиме, за прв пат се гради црква после 100 години. Ете тоа е ВМРО-ДПМН. Да ви покарам во Точила да заедно ја проследиме божествената литургија.